Според известувањето од страна на Државниот инспекторат за животна средина, иако фабриката Пејпермил ги нема исполнето барањата според укажувањето на Државниот инспекторат, и од вчера повторно почна со работа. По кој знае кој пат фабриката добива грејс период од 60 дена даден по мислење на Управата за животна средина. Образложението за допуштање отровната фабрика да продолжи со работа е сосема неразбирлива и неаргументирана. Управата без аргументирани причини одобрува Пејпермил да продолжи со работа, бидејќи така им се сака на моќниците кои профитираат по цена на здравјето и животот на граѓаните. За работите да бидат појасни, потсетуваме дека на чело на управата се наоѓа контраверзниот Хисен Џемаили од ДУИ, во јавноста познат по повеќе афери, обвинет за еден од четирите хашки предмети, како и тоа што еден од пратениците на кој им беше одземен имунитетот. Крајно неодговорно е одлуките поврзани со животот и здравјето на населението да зависат од кадри како Џемаили и нивните валкани бизнис интереси. Левица, бидејќи веќе зема учество на протестите против овој загадувач, со поддршка на напорите на жителите на општина Кочани во борба за чист воздух, останува постојана, се вели во соопштението испратено до медиумите.